гледање школа и по толку труд и напор дојде весел летен час, учителя школа збук, нова радост бликавна, со весела песна сите, одиме низ роден крај, не чекаат гори рек, јадрен охран сончев сјај. Во јуни децата им рекоо до гледање на училишните клупи, им се израдуваа на своите оценки и потоа го прегрнаа долгото и топло лето. Понесувајќи ги со себе своите спортски реквизити и омилени книги, децата заминаа на летување крај езерата и реките, на планините, некои на нашето сино Јадранско море. Со нивната весела врева, летувалиштата го почна својот вистински живот, природата топло ги прими во своите зелени пазуви, подарувајќи им чист воздух и зеленило. А ние, како и секоја година, за време на летниот распуст, ги побаравме нашите мали познаници да видиме каде и како летуваат, дали веќе научиле да пливаат, стекнале ли многу нови другарства. Еве сме во популарното летувалиште Чичино село крај Скопје. Зелена полјанка крај чиста река, убаво уреден двор со клупи под раскошните сенки на дрвјата, базен за пливање, детски лулашки, вртелишки, топогани и игралишта. И околу 190 деца од скопските основни училишта, ведри, поцрнети од жешкото јулско сонце, со добар апетит кога е во прашање вкусната храна, секогаш расположени за меѓусебни спортски надпревари. Интересен е нивниот летувалски ден, времето им минува брзо, чини шлета, и кога нивната смена ке ги одброи деновите и тие треба да заминат дома, на сите им е жал поради разделбата, би сакале да останат тука барем уште една смена, можеби 2, зошто не и 3. Но други деца, нивни другарчина, нестрпливо чекаат да дојдат овде, а место нема наеднаш за сите. Па затоа, ништо за разделбите. Идната година пак ќе дојдеме. Така порачуваат сите оние деца што престојувале овде, еднаш или повеќе пати, а тоа значи дека ова летувалиште им се допаѓа. Помалите летувалци, оние од прво или второ оделение, кои првпат летуваат сами без своите родители, понекогаш ќе се расплачат за мама или тато, за баба или дедо. И истото попладне нивните најблиски веќе можат да дојдат и да ги посетат, зашто Чичино село е во непосредна близина на Скопје. Убаво е во Чичино село. Таму секогаш било убаво и секогаш ќе биде. Тоа ќе го потврдат среќните лица на децата, кои ни стиховите и песните што ги научиле ве поздравуваат. Да ги чуеме. Čobanica progovara sa ovčara i kablara čobanica progovara. Druže ti to bijela lica kad ćeš doći do Užica. Druže ti to bijela lica kad ćeš doći do Užica. Da ćeš doći do Užica i dovesti jedinica. Kad ćeš doći do Užica i dovesti jedinica. Maletko sam pile, ime mi je Ćos. Lete zime hodam, bez opinci bos. Perja mi se crni, me čuvat od stud. Ja si samo pejam, a i ne sum ljud. Perja mi se crni, me čuvat od stud. Ja si samo pejam, a i ne sum ljud. Sedlce si imam pored kladenče.
Ćosinja si čuvam, 4, 5 do 6. Sklunčinja se žolti, sivkasti i crni, plašljivi se malku, sama koga grmi. Sklunčinja se žolti, sivkasti i crni, plašljivi se malku, samo koga grmi. Potočinjavo naša ta livada kako silni očinja, prolepa se rodija dve mali potočinja. Kata utro srnička oni voda pije, juri sonko na utro lice to go mije. Pozdrav do Tito, majska zora Eve rudi, nad polje so žito. Majsko zora pozdrav nosi do drugaro Tito. Pozdrav nosi od sekade, od gradovi sela. Topli želb mu predaj od zemljava cela. Ocelani rabotnici i rudari hrabri, majsko zoro, cvekem buket na Tito mu dari. Žive dolgo, drugar Tito, za dobro nasite, po tvojte nežni griži, sretni sednite. Želja da mogu kao pčelica leteti iz cveta na cvet, tražeći kaplje medene cijeli bi obišla svet. Ma kuda stigla daleko, u srcima osjećam svom, da bi se kao i pčelica vratila u svoj dom. Lekari, sonce, vozduh i voda, lekari se tri. Ako znaješ da gi ceniš, zdrav će bideš ti. V gorata često odiš, među zelen list, veseli se igraj, skokaj, diši vozduhčik. O sonce to ne griš se, ne te gre zrak, čim redovno ti se sunčaš, čelike si jak. Во потрага по нашите мали познаници, се качуваме по планинските падини на Скопска Црнагора. Наша цел е модерната зграда на одморалиштето Страхил Андасаров. Од обете страни на патот не поздравува зеленилото, а зградата на одморалиштето е видлива оддалеку, висока, пространа, со многубројни прозорци што како детски очи намигнуваат кон сонцето. Љубезниот раководител, инаку наставник во едно од скопските училишта, ни раскажа дека во оваа смена тој заедно со воспитувачите се грижи за 120 деца. Литовалскиот ден овде е исполнет со спортски игри, прошетки по живописната околина, другарски веселби, приредби на кои се пее и рецитира. Децата се снабдени со ракети за бадминтон и пинг-понг, девојчињата најчесто си играат со своите јажиња за прескокнување. Оние деца што и преку летото ја негуваат убавата навика за читање, си одбрале тивко место и се вдлабочиле во содржината на книгата што ја одбрале. И овде шахистите размислуваат над секој потек на црно-белата табла, а децата што ги мрдаат дрвените фигури преку кружните полиња понекогаш се лутат, иако нивната игра се вика "Не лути се човеку". Вие, гледачите на оваа емисија, можеби ќе речете, а што прават малите фудбалери? На планините нема фудбалски игралишта. И ќе погрешите. Овде има и мало фудбалско игралиште, рамно од сите страни заградено со дрвја, на кои се качува публиката кога следи некој интересен натпревар.
Навистина, игралиштето за сега е мошне прашливо, но малите летувалци ветуваат дека наскоро со својот труд ќе го раззеленат како вистински стадион. Овде, на падините на Скопска Црна Гора е пријатно. Ви порачуваат летувалците, а ние додаваме: повелете и вие во некоја од смените, па ќе видите и самите. Пред да се разделиме, децата прашаат дали нашата камера сака да ги забележи стихотворбите и песните што тие ги знаат, а камерата, како нивни дамнешен другар и придружник, со радост им ја исполни желбата. Учителке, ти пееме, благодарни за твојот убав труд. Мојата учителка има поглед благ, топло зраче милува ликот нејзин драг. Колку топли зборови, песни, сказни стих, цврсто сум ги збрал како најмил дар. Учителке, ти пееме, благодарни за твојот убав труд. Учителке, најсакана, да
da vidiš večno kako večen sjaj. Te sakam jaz beskonečno, ti cvetam srca kako cveten maj. Moja ta učiteljka, majka draga lek, srećno dani žive, dok da ima vek. Bezbroj zlatnih dobrini, počit ljubov žar, cvrsto sum gi zbral, kako najmil dar. Učiteljke, najsakana, da bideš večna kako večen sjaj. Te sakam jaz beskonečno, ni cveta srca kako cveten maj. Si te slavečenja, imat glas kao svila. Si te slavečenja, sakat pesna mila. Si te slavečenja, sakat pesna mila. Sekoja prolet, veselo letak, pesnički novi, v klunče im cvetat. Pesnički novi, v klunče im cvetat. Letat na sekade, prostori širni, mili slavečnja, zlatni violini. Mili slavečnja, zlatni violini. Srničke, sestričke draga, zašto me gledaš to taka? Nevrijeme strašno se sprema, sunčeto mojego nema. Smiri se strahotke zgine, vojska niz gorike mine. I duri sončko da zajde, sunčeto keciko najde. Горно-водно. 70 деца во ова јулска смена. Денот е долки сончев. Пријатна свежина од високите дрвја. Погодивте, нашата летна прошетка не доведе во детското одморалиште на падините на Водно. А што се овие стрмнини за игривите детски нозе? Тие ги совладуваат со трчање. Дали играте шах? Ако играте, ве канам на една партија. Ако не знаете, ние ке ве научиме. Еј, Сашо, ајде да играме пинг-понг. Одговор: моето име не е Сашо, јас се викам Огнен. Насмевка што се извинува и топли зборови. Добро, Огнен, ке запаметам. Само малку подалеку од тука тече ведрата игра за глувчето и неговото опавче, игра на која и се потребни повеќе деца и едно обично шамивче. Потаму круг од деца, едно дете во кругот, многу испружени раце кон него и кон топката што лета од еден до друг летувалец. Тоа е дел од атмосферата што ја затекнавме на Водно меѓу децата од повеќе скопски основни училишта кои дошле да закрепнат на чистиот воздух, да го исполнат својот летен распуст со 15 незаборавни денови, да запознаат многу нови другарчиња со кои ќе се сретнуваат и потоа низ улиците на градот. Здравје, сончевина, радост, зрачат од детскиот шагор. Листата на јадењата и детскиот апетит одлично се согласуваат. Сите чини остануваат празни по ручекот, сите деца собрале енергија за нови игри среде зелениното. Прошетките по околните пачиња освежуваат, погледот кон градот е прекрасен од таа височина. Децата со испружени прсти погодуваат каде е нивната зграда, училиштето, овој или оној објект. Децата и летото, двајца неразделни другари. Летото, планината и децата, тоа се веќе тројца другари што секоја година се среќаваат, се поздравуваат и остануваат заедно, да си поиграат, да си подарат еден на друг сончевина и радост. Малите летувалци од Горно-Водно ги поздравуваат сите своји врсници со грст стихови и песни, а нашата камера со задоволство ги пренесува тие поздрави до вас.
Минеш ли еднаш земјава наша, с див мајски кога повее жито, застани, друже, и слушни приказ за боец славен за јунак Тито. Планини гори, езера модри, и море ширно и каче скрито, песни ти пеат, приказки редат за борец славен за јунак Тито. Минеш ли еднаш земјава наша и видиш каков свет в радост ита, не чекај, слеј се в реката силна и запеј песна за борец славен за јунак Тито. Пеперот калета на рака ми слета, ја си вела мила, ајде дај ми крила. Со нив јас да летам, секаде да шетам, низ целиот свет, лет, лет, лет. Мила мајко, ти не гледаш и не чуваш како своја десна рака се што имаш за нас даваш и секој те тебе сака. Се што имаш за нас даваш и секој те тебе сака. Штом на утро ке станеме од постела наша мека, твојот насмев мила мамо, радосно не си те чека. Твојот насмев мила мамо, радосно не си те чека. Весна, изутрина в градина наминала весна, по патот кога одела, запеала песна. Ја чуло славејчето од блиската круша и тоа запеало сегде да се слуша. Драги деца, низ емисијава видовте и чувте повеќе деца. Тие играа, пееа, рецитираа стихови од наши познати поети. Човекот што сега ви го представуваме ви е двојно близок и како учител и како автор на стихови од и за вашиот малечок голем свет. Го познавате од страниците на вашите списанија, некои можеби од неговата прва книга Крајот на војната. Неговото име, да ве подсетиме, е Живко Николовски, работи и живее во селото Мамутчево, ве сака вас децата и досега ви подарил повеќе песни, а ако вие сте ги запаметиле, тоа ќе му причини радост. Драги мои пријатели, најпрвин, како што е ред, да ви се представам, а потоа да ве поканам на мало дугарување. Името Живко Николовски секако многумина од вас го сретнале, најчесто подпишано под повеќе детски песни од вашите списанија за деца, Развигор, Другарче, Наш свет, Детето и сообраќајот, или во прилогот за деца Колибри во Нова Македонија. А сега да ви кажам уште нешто. Селото во кое живеам се вика Мамутчево. Тоа е мало селце во близината на Тито Велес. Секако во него не живеам сам. Тука се моите најдобри пријатели. Еве, да ви ги представам. Тука се неколку зорановци, неколку летки, Стојче, Стојанче и уште други деца од прво и трето. Значи, свативте, тоа се моите ученици. Неодамна, заправо во 1977 година, во издание на Детска радост од Скопје, излезе мојата книга Песни, која ја нареков Крајот на војната. Би сакал да ви кажам неколку зборови за неа. Книгата, односно песните во неа, се поделени на 3 дела, на 3 циклуси. Првиот го нареков Римување на татковината, вториот се вика Записи за летото и третиот Постела од злато. Кој да пере бела волна, кој да преде тенка жичка, кој да држи долга игла, кој да плете ракавичка. Прстињата се разбира
Тие можат, тие знаат, бело платно, тие ткаат, се работа тивко вредно, се раката што им нуди, што ме така, срамота е, преку зима, да им студи. Житен клас. Врапчето на мравката и рекло: "Стој!" Житниот клас што го носише мој, и мравката го оставила. Чавката на врапчето му рекла: "Стој!" Житниот клас што го носише мој, и врапчето го оставило. Човекот на чавката и рекол: "Стој!" Житниот клас што го носише мој, и чавката го оставила. Нивата на човекот му рекла: "Стој!" Житниот клас што го носише мој, и човекот нивата што ја сеел, ја ѓубрел, а после со мака ја жнеел, не го оставил. Мустачи, дедо ми има мустачи, надолу малку виснати, на дедо ми мустачите некако личат на скиснати. Татко ми има мустачи, кратки и грижливо чувани, влакно по влакно редени, се гледа доста негувани, а јас пак имам мустачи, убави, нема криење, сладки, од сладко јадење, бели од млеко пиење. Ме прашувате како почнав да пишувам. Некаде таму пред 20 години во весникот Нова Македонија ми беше напечатена првата моја песничка. Тогаш бев ученик и необично бев радосен на мојот прв печатен труд. Од тогаш до сега поминаа многу години и поезијата воопшто, а посебно поезијата за деца, остана голема моја љубов. Многу деца, ваши другарчиња, по најразлични поводи, како што се литературни среќавања, литературни читања и така натаму, ме запрашале како всушност се пишува песна за деца. Јас честопати сум се обидел да дадам таков одговор, меѓутоа дали сум го погодил точниот одговор, тоа е веќе друга работа. Едно е сигурно, нема човек кој може да ви каже како можете да напишете песна за деца. Песната всушност е внатрешна потреба која сама се наметнува. Таа е некакво внатрешно скокоткање, некаков душевен немир, пред себе рекол љубопитност кон она што е наша средина и живење. На прашањето кога и каде ги пишувам песните, би можел да речам два збора: секаде и секогаш. На работа, кога се одмарам, кога шетам. Значи, воопшто не би можело да се даде точен одговор каде и кога. Ете, тоа е најопштиот одговор за кој би сакал да ви кажам. Но, едно запамтете, песните насила никогаш не се пишуваат. Работа која се работи со сила, секогаш лошо се сработува. Оние песни што подолго сум ги пишувал и дотерувал, обично испаднале малку полоши песни. Обичниот детски свет, со сите своји радости па и тажни мигови, е повод за песна. Детството кое одамна ми помина. Војната за слобода, исто така е мој повод за песна. Само што сето тоа треба да се забележи и со најобичен поетски јазик да се каже. Тоа беше, драги мои пријатели, што сакав да ви говорам за себе. Но пред да се разделиме, да ви кажам една исто така интересна работа. Јас, како долгогодишен просветен работник, редовно ги следам вашите прилози во нашите списанија за деца, Развигор, Другарче, Наш свет и така натаму, и верувајте ми, зборувам искрено, дека тие ваши прилози што ги сретнувам, необично ме радуваат. Тоа се доста добри прилози, иако први. Продолжете и ќе видите дека еден ден и од вас некој ќе стане добар поет. На крајот, при разделбата, сакам да ви прочитам една моја понова песна. Неколку прашања за Клаус. Едно лето случајно те сретнав, не во книга, нити пак на бина, на улица во твојот град Берлин, во количка покрај мене мина. Ти ли беше тој крволок Клаус,
што го уби детенцето влулка, а потоа од детската рана крв потече, крв црвена булка. Ти ли беше што мајката јадна, исмачена, босонога гладна, што му се сведна на детското тело, ја пронише со куршумот в чело. И додека умираше тивко, и додека нешто болот шепна, ти ли беше што стоеше гордо, што пред смртта ни офна, ни трепна. Едно лето случајно те сретнав, не во книга, нити пак на бина, на улица во твојот град Берлин, во количка покрај мене мина. Потем дознав, во некоја борба двете нозе Рафал ти ги однел, кога в пустош си убивал диво, а потоа за несреќа твоја лекарите ти спасиле живот. Те прашувам, од војната клета во која си убил многу деца, си растурил многу топли соби, те прашувам, а ти кажи, молам, од војната дали нешто доби?